Фер. И еве, денеска нешто си искарав му го ненамерно. Не сум го блокирал, го блокирав, ама нема везе. Си искарав му со еден другар надвор, нешто беше многу лошо. Си искарав му. И гледајте сега. Он кажал дека нешто имам YouTube channel у школа некоја си таму Кикиш, не знам кај беше, у Гоце Делчев. Не знам, у некоја си школа. И Михаел се викаше, ама не, едно дете од школа порано со мене што учеше. Ја порано кога сум кажал дека сум имал и ја имам YouTube channel, и тој кога се отпише од школата, наше, кога идев му за четврто оделение. Тој се отпишал од нашата школа и отишол у Скопје да учи. Некој си таму школа. И он почел да збори нешто за мојот YouTube channel пред да се отпише од школата и да иде таму. И после и у нивната школа почел да збори за мојот YouTube channel. И сега, неćем да кажам се на никому дека имам YouTube channel, другари, освен некој. Дека не е убаво да се кажува така. Да, можеш да кажеш на блиските, родители, фамилија. Ама сега кажеш у школа? Ај, овој пат и толку, ако умрем, завршувам со видеото. Кажеш у школа дека имам YouTube channel и нешто да збориш. Не, не учеше со мене. Тоа едно дете, го знаем добро, ама отиднал у Скопје и таму се учи. Ама не учел со мене прво. Го знаем. И сега таму кажал он за YouTube channelот и почна сите да ми се смеа и пред неколку дена ми се јави, не знам од каде, ама тоа дете го зела мојот број, го имало мојот број. Ја викам, од кај го има ова дете мојот број? Ми ѕвони. Да, Михаел се вика, да знаете тоа. Ми ѕвони едно дете, непознато, не ни го знаем. Ама на непознат број. На скриен број. Ми ѕвони и ми вика: „Го знаете едно дете Михаел?“ Ја викам: „Како се презива?“ Не знам, некој Стојановски мислим дека беше. И не знам како се презива, вистина не знам. Ми рече: „Да, го знаем.“ Не, не реков така, баш вака реков, смирено. „Да, го знаем.“ Е, сега ако умрем, ќе се гасим, да ви го докажем историја. И ми ѕвони тоа дете и само ми вика: „А кај живиш ти?“ Ја му викам: „У Македонија.“ Он ми вика: „А у кој град?“ „У Тетово.“ И он ми вика: „У, знаеш дека јас сум живеел порано у Тетово и сега сум се преселил у Скопје и имам еден другар што кажал за тебе дека си имал YouTube channel.“ Ха-ха-ха, и почна да ми се смее. И мене не ми беше убаво. Дека не е убаво така да се смее. И така. И тоа. Он се смеел, ама сега, мене ако ме направите популарен, он се смеел на популарно дете. Да, порано не бев популарен, порано кога имав едно 10 субскрајбера, не беше популарно тоа. Ама сега ми е најака банда. Сакате да го научимо како треба да се однесува со другари? Е, па може некој ден да се соберемо. Се шалим, бе. Ајде, да го пројдемо. Па, чао! Чао! Level completed. Ајде. Чекајте да ви покажем ова, забрев, и ова да ви кажем и ќе изгасим. Да, 39 минута, и да ви покажем и ова и толку. Значи, идете овде, у ова за скинови. Идете овде де шоп. Нели овде имате ова и само го стискате ова човече, ево сега што направи ваке. Ево. Го стискате тоа човече само цело време. И тоа ќе ви излезе, ама втор пат не може, само еднаш. Ќе го стискате цело време, ќе та, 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 тан, тан, тан. И тоа ќе ви се наљутува, ќе ви се наљутува и на крај, последниот пат, ќе го удрите и ќе ви даде ваква икона. За тоа. И вакво ќе ви даде за тоа. Вакво. И вие можете како сакате да го направите. Мене ми е сега убаво. Значи да, да знаете. Ајде. Сите на последниот момент, ваков убав. Чекај. О! Фри. Нема везе. Хајде. Се гледаме на наредно видео. Чао, чао. Ќе раскажам, реков. Ќе го држим мојот збор. Ајде, на свите, чао, чао.